Владата решена да издрибла со цел да го оправда европското знаменце на законите за автопатите, коридорот 8 ќе влезал на мапата главни коридори на Западен Балкан. Ова сценарио ќе се реализира во Црна Гора, каде министерот за транспорт и врски Благој Бочварски ќе потпише меморандум со кој овој автопат ќе добие своја нова улога. Ова е единствената информација која беше споделена на брифинг со новинарите. Дополнителни објаснувања нема со оглед на тоа што коридорите 8 и 10Д и досега беа дел од паневропската мрежа. Извори од владата тврдат дека засега нема пристигната официјална реакција од ЕУ, но во секретаријатот за европски прашања кој го води вице-премиерот Бојан Маричич, пристигнало писмо преку кое ЕУ бара детално објаснување за проектот, односно како владата планира да го спроведе. Делегацијата на Европската унија во земјава претходно предупреди дека не сме да се злоупотребува европското знаменце со цел прескокнување на јавна расправа. What you can't do is use the EU flag when you have procedures which are not aligning EU legislation or because you have procedural problems in parliament. And our comment on this is merely on this issue as regards the laws related to the Bechtel Anchor project. Our concern is the use of the EU flag here, which is inappropriate given that there is no alignment of EU legislation. Оди Линденска сепак се слепи пред ставот на ЕУ, не ги интересираат критиките, решени се да ги протрукаат овие закони со европско знаменце. Премиерот Ковачевски призна дека овој инструмент се злоупотребува со цел да бидат избегнати блокарите на опозицијата. Во однос на законите за Бехтел и Енка, ние веќе објаснивме дека нема да дозволиме да има веќе кочење на собранието, бидејќи две години има само блокади во собранието, граѓаните не им требаат блокади, им требаат коридори и модерни автопатишта. Владата на собранието достави пет предлог закони поврзани со коридорите 8 и 10Д, на кои им го залепи европското знаменце и покри критиките од Европската унија.